Во текот на 2022 беше потешко, со почетокот на војната во Украина, со енергетската криза, бидејќи тогаш ние бевме директно афектирани. За време на пандемијата, сепак ние сме една ниша на органски производители на здрава храна, иако сите оние наша таргет група се околу 1 до 3% од населението, ако таа таргет група реши да намали дел од своето потрошување, храната не беше во тоа намалување на тие семејства кои што и се нас таргет група. Така што тие продолжија се хранат здраво, затоа што тоа беше едно од барањата, едно од важните таргети за нивните семејства да имаат доволно здрава храна за да можат полесно да се справат со таа пандемија. Од друга страна, во 2022 имавме економска криза, енергетска криза, која што допринесе ние да не можеме да постигнеме доволни цени за да бидеме конкурентни на пазарите. Имаме зголемување на енергијата за околу 300 до 400%. Иако ние имаме собствена фотоволтаична централа, таа централа не ги дава оние посекувани резултати кои што ние ги имаме. И тоа заради два аспекти. Првиот е легален, вториот е реално ни се потребни повеќе фотоволтаични панели. Тука веќе нашата компанија се доведе до момент кај што самото производство е доста поскапено и ние не можеме да бидеме конкурентни на пазарите.